да барате по еден час пауза, за да не може да почне седницата, е најмалку од се враќање на политиканството во собранието, односно барање тема на која што ќе сакате да одговарате. Имено вакви барања за добивање информации, обезбедување информации, можеме и ние да поднесеме. На пример, за купување на одредена политичка партија на 409 метри квадратни, на четири спрата распространета во центарот на Скопје, купена за 295.000 евра или 720 евра од метар квадратен, а град Скопје ги има проценето на 1200 евра по квадрат. Ама ова не е тема и ова не сакате да го барате. Затоа јас ќе поднесам сега барање до вас како партија, па и јас на секое ваше барање ќе барам одговор кој тоа вас ви дозволи и како ги купивте тие 720 евра метар квадратен во центарот на Скопје. За тоа ќе треба да одговорите и дозволете пратениците да продолжат со работа. Вашата преписка за барање на информации од јавен карактер. Благодарам.